Велешкото јавно обвинителство ќе го истражува разбойништвото во кое три лица се обидоа да украдат 4 милиони денари. Во писменото соопштение, објавено на интернет страницата на јавното обвинителство, се вели дека надлежниот обвинител донел наредба за спроведување на истражна постапка против двајца скопјани и еден велешанец кој е во бегство. Сите три лица се осумничени дека сториле кривично дело разбойништво од член 237 од Кривичниот законник, а на првоосумничениот му се става на товар и кривично дело недозволено изработување, држење, посредување и тргување со оружје и распрскувачки материи од член 396 став 1 од Кривичниот законник. Се вели во писменото соопштение на јавното обвинителство. Завчера се случи вооружениот грабеж на пари. Според обвинението, тројцата разбойници по претходно направен план го извршиле кривичното дело. Еден од разбойниците преку телефон ги известил другите двајца разбойници дека од центарот на градот тргнало возило полно со пари. Тие автомобилот го чекале пред спортската сала. Стоеле на пешачкиот премин кога минувало возилото, па тоа застанало да ги пропушти пешаците. Во тој момент, еден од разбойниците со пиштол му се заканил на возачот да го изгаси автомобилот, а во меѓувреме, другиот разбойник го скршил задното стакло и ги зел парите. По ова, двајцата трчајќи се упатиле во градскиот парк, каде со автомобил се обиделе да побегнат. Речи си на излезот од паркот, возилото се расипало, па разбойниците се сокриле во напуштена куќа. Во една од просториите го сокриле оружјето, а тие, покривајќи се со дрвена врата, се сокриле во простор под скалите. Полицијата брзо ги пронашла двајцата разбойници. Инаку од СВР Велес велат дека сите разбойници се веќе регистрирани крадци. Еден од нив бил и побегнат од затвор. Сите три пријавени лица претходно се пријавувани за вакви и слични кривични дела, зашто на прво и второ пријавениот изрекувани им се и затворски казни, додека на трето пријавениот изрекувани му се воспитни мерки. Инаку од основното јавно обвинителство велат дека надлежниот јавен обвинител до судија на претходна постапка доставил и предлог за определување притвор за осумничените. Се воведува ред во урбанистичкото планирање на градот. Од локалната самоуправа вела дека во моментов изработуваат десетина детални урбанистички планови за повеќе делови од градот. На тој начин ќе се отцртаат сите парцели согласно урбанистичките норми и стандарди. Надлежните очекуваат дека ќе се запазат пред се потребите на граѓаните. Последниот детален урбанистички план кој го изгласа Советот на Општина Велес опфаќа голема територија, 11 хектари на подрачјето од Битолската пруга кон север или околу Обштинската зграда, околните улици, се до кривината и мостот кон училиштето Колене Делковски. Проценките се дека на околу 7000 граѓани детално им се отцртани парцелите и локацијата околу нивните живеалишта. Следен кој наскоро треба да биде завршен е деталниот план за левата страна на градот. Ке се отцртува кај автобуската станица, стариот театар, па се до пазарот, кој треба да биде нов и затворен. Очекуваме до мај месец да заврши и деталниот урбанистички план токму за тој потфат, почнувајќи од линијата на Стармос, па завршувајќи се до училиштето Джинот, односно до последните куќи на тој сегмент, каде што ќе се вклопат и старата театарска зграда во новиот план. Меѓутоа, приоритет на тој план ние пред се градскиот пазар, секако проширувањето на новата автобуска станица што треба да се догради на тој сегмент од планот. Инаку од локалната самоуправа информираа дека во изминатиот период донесени се 6 урбанистички планови, но и општи урбанистички акти за повеќето населени места, со кои делумно се става рети на тие подрачја. Расте бројот на заболени од грип во Велес. Ова го покажуваат податоците на Центарот за јавно здравје. Според информациите кои ги доставуваат матичните лекари, само во првите 10 дена од месецов, бројот на заболени е зголемен 5 пати во споредба со јануари. Епидемиологот Билјана Трајкова вели дека брзиот раст на бројот на заболени најверојатно ќе продолжи во следниот период. Во први месец во јануари имаме регистрирано само 26 лица диагностицирани како пријавени како грип, додека во првава недела од февруар месец имаме регистрирано 145 веќе лица,
што зборува дека понатаму можеме да очекуваме дека бројот на заболени ќе се зголемува. Според епидемиолозите, променливото време не е причина за појавата на грипот. Објаснуваат дека тоа е сезонско заболување типично за овој период од годината. Додаваат дека и порастот на заболени се движи во нормалата како и во предходните години. Скоро секогаш во првите три месеци од годината се забележува најголема бројка на заболени со грип. Значи, како и секоја година и ова, ако се земе предвид дека грипот е сезонско заболување, значи се јавува во зимскиот период, така и оваа година, скоро да не речам идентично како и минатата и предминатата година, во истиот период се јавува с големен број на лица заболени од грип, затоа што самата болест е сезонска, циркулацијата на вирусот во овие месеци е најизразена меѓу населението и затоа во овој период од годината го регистрираме најмногу. Од Центарот за јавно здравје велат дека вакцината е најдобрата заштита од грипот, сепак додаваат дека има уште низа заштитни мерки од ова заразно заболување. Така апелираат за почесто миење на рацете, проветрување на просториите и избегнување места во кои престојуваат повеќе луѓе. Општината распиша јавен повик за собирање на фотографии од градот. Потребни се за изработка на нов промотивен материјал, монографија или брошура со која ќе се представува велес на сите меѓународни средби или манифестации. Надлежните се одлучиле на ваков чекор затоа што стариот материјал е веќе потрошен, а градот континуирано се менува со нови градби. Ги повикуваме сите кои што располагаат со фотографии да ги достават до општината. Потоа печатницата која што ќе биде се разбира на тендер одбрана да го печати материјалот, ќе изврши професионално, ќе изврши избор кои фотографии од тие ќе бидат внесени, а собствениците, односно авторите на фотографиите, ќе си завземат своје место во импресиумот, значи ќе стои во публикацијата чии фотографии се користени во изработката на таа публикација. Во јавниот повик на општината стои дека во новиот промотивен материјал ќе доминираат фотографии од стар Велес, истакнати историски и културни дејци, инфраструктурни објекти, урбани детали, градежни објекти, пејсажи од Велес и околината, панорамски фотографии. Надлежните очекуваат голем интерес кај граѓаните затоа што фотографирањето е многу честа појава пред секој младите. Може би некој има фотографија, да речеме, од некоја историска личност, Панко Брашнар или од Джинот или од Миле Попјорданов или од некоја друга историска личност, која што не ја поседува музеот. Ние ги имаме на располагање сите стари фотографии, фотографиите на нашите истакнати велешани во Народниот музеј, меѓутоа во информирани сме дека во архивите на велешани има многу повредни, многу постари и помногу оригинални фотографии. Значи, бараме се тоа што е поврзано со Велес и што е значено да влезе, да го има во таа една нова, современа, различна, поинаква публикација од досегашни. Од локалната самоуправа вела дека на овој начин ќе добијат на брзина. Ангажирањето на професионален фотограф значи чекање уште 4 годишни времиња за да се направат фотографии од Велес во секоја боја. Оние фотографии кои што ќе бидат испратени на јавниот повик, а нема да бидат избрани, ќе му бидат вратени на собственикот. Велешката полиција денеска ја покажа хуманата страна. Во просториите на секторот за внатрешни работи се одржа крводарителска акција. Вработените во институцијата даруваа крв за клиниките во државата. Како и секоја крводарителска акција во полициска станица во Велес, одзивот беше во ред, дадо 12 дарители имавме денес, толку се чекуваше околу 15. Се помина во најдобар ред, без никаков проблем, дарителите се во ред. Така. Тоа е било на кратко, инако застапени беа сите крвни групи, немаше премногу одбиени, двајца само, кои што моментално не се способни да даруваат, меѓутоа не значи дека во иднина нема да може. Велес е еден од водечките градови во Македонија каде што крводарителството е доста на високо ниво. Ние соработуваме со повеќето фирми, исто доаѓаме во сите средни школи, така да тоа исто се покажува и во Завод за трансфузија во самата болница во Велес. Така.